Долгите часови за време на карантинот беа предизвикувачки, но вроде со голем успех за пијанистката има попи вода, во соработка со незината колешка Сами Сате. И двете со интернационални кариери, за кои следуваше престижна награда од Токио. За композицијата Дали паметиш Милица од македонскиот композитор Димитрије Бужаровски. Ава огромна чест и задоволство што проектот што го изработив со колешката пијанистка Сами Сате беше одбран и награден од град Токио на конкурс кој што беше објавен во време на карантинот за поддршка и помош на уметниците. Долгите часови во карантин беа на некој начин навистина тешки за уметниците, бидејќи нашата работа е на сцената и меѓу луѓето, одно што го твориме и што го креираме. Меѓутоа, секако дека не останавме затворени во себе артистички, туку продолживме да работиме и да ги користиме овие онлайн нови алатки за да продолжиме со нашата работа. Со пијанистката Сами Сате соработувам од 2016 година. Ние сме пијано дуо и настапуваме заедно со програма за 4 раце клавир или за 2 клавира. Незина идеја беше да се обидеме и во тие карантински денови, да сработиме нешто заедно, иако градот Токио и Скопје се оддалечени илјадници километри, да успееме да музицираме заедно. Видеото го изработи Милан Тоциновски, сотраши дел од архитектурата од Скопје и Токио, она која ги поврсува архитектот Кензо Данге, кој работел на планот за изградба на Скопје по земјотресот. Тој ги изградил и зградата на владата на Токио и стадионот Јојоги. Видеото е одлично за нашата земја, која доживеа голем успех, вели Ема Попивода. Видеото е одлична промоција за нашата земја, за нашата култура, фолклор и така натаму. И навистина помеѓу голема конкуренција, само во првиот час се пријавиле 17.000 проекти за учество на конкурсот во Токио. Нашиот проект беше одбран и награден и доживеа голем успех и таму, а се надувам и им се допаѓа. И по реакциите гледам дека е тоа така на нашите гледачи и слушатели. Видеото допре до милиони гледачи и одлична промоција за македонскиот фолклор и нашата земја.